Пошто сум ја фоторепортер на моите грешки се поспецифични во однос на грешките на новинарите. Или можеш да утнеш локација, или можеш да забориш фотографски апарат за кога ќе отидеш на терен, или барем батеријата. Така да имам двете работи. Првата работа е кога со колегата Емил Зафировски не пратија да, во Маврово, да сликаме новата во градба вила на Радмила Шечерински на Бобо Дайнерс. Отидовме таму, ни дадоа нека локација, ние прилика ви најдовме локацијата, видовме некои луѓе како работат и ги прашавме дали ова куќата на Радмила Шечерински на Бобо Дайнерс. Ни рекоа не знаеме, ние работиме тука, како не сакаме, најверојатно не сакаа да ни кажат. Пошто таа ни беше најдека сумнива, ја сликавме таа и се вративме со материјалот во Скопје. Ама после испада дека некој што бил во Маврово и ја знае куќата, дека не е таа, едноставно сме ја промашиле куќата. И џабе сме отишле до Маврово, така да ништо не испадна тоа. Ништо не испадна тоа, едноставно се забореви. Ние ни отидовме вториот пат, пошто испадна дека нема потреба. А другата работа за мене поинтересна и поспецифична е, во исто во Весникот Дневник, одам со новинари, со шофер, во Кишово за некоја тема беше во врска со судот или не знам што, ама нешто беше многу битно. Не ми текна многу одавна. И тогаш имав нов дигитален апарат, едноставно уште не бев навикнат на него. И одам во Кишово, доаѓаме таму да пред зградата на судот да сликаме и гледам дека во апаратот немам батерија. А да сум во Скопје ќе се вратам дома ќе да земам батеријата, едноставно сега што да правам? Ми текна да отидам во првото фотостудио и таму отидов се викаше фото Боби, се сеќам како и денеска, со Весникот под мене и викам, дечко, викам, јас сум овој овде од Дневник, Роберт, тоа. Вика, ти си Роберт, да, па ја те знам, вика, тебе. И викам, супер. Викам, дали можеш да ми помогнеш? Имам фотоапарат, немам батерија. Вика, имам, викам, стар апарат, аналоген, вика, ќе ти дам филм, па ќе се сликаш, ќе ги сканираме сликите, после. Викам, нема проблем. Дечко, човекот ми даде апарат, ми даде и филм, сликав со филмот, не ми го ни наплати од некако си поштовање. Сликав со филмот, ми ги разни сликите, ги сканирав, ми ги пратив на Скопје и завршив работа. Едноставно, тоа беше тоа.